Еве следуваат минутите за нашето здравје. Ви кажав дека на наше задоволство и на ваше, предпоставувам, ова утро наша гостинка е доктор Ивана Одачибадем Систина, која што е кардиолог и која што ќе ни сподели многу нешта поврзани со она што последниве денови се случува кај ни во нивната болница. Всушност се зголемени повиците и интервенциите на кардиолошките заболувања со оглед на тоа што имавме огромни промени, турбулентни промени, температурни разлики и сето тоа направи бројни нарушувања. Пред се добро утро, доктор Ивана, и драго ми е што во овие минути ќе имаме можност пак и да им споделиме по некој корисен совет и да одговориме на некое прашање на гледачите кои што имаат да ни постават одредени прашања. Пред се ви благодарам на поканата, срдечниот прием. Што овие минути заедно ќе ги посветиме да ги едуцираме и да им помогнеме на вашите гледачи, нашите пациенти, клиенти, кои што нормално верувам ја следат будно вашата емисија. Така, како специјалист по кардиологија во една од најреномираните здравствени приватни болници кај нас, верувам дека имате огромно искуство и верувам дека секојдневно се соочувате со секакви приказни. Кои се најчестите проблеми кои што деновиве ги имавте поврзани со промените на времето? Променливото време ни донесе доста голем обем на работа. Меѓу другото, јас би ги издвоила според нивната фреквенција. Најфреквентни беа лицата со хипертензија или покачен крвен притисок, кои се веќе диагностицирани, примаат некаква терапија, се жалеа на варијации во крвниот притисок и на еден пик или нагол пораст на онаа висока или систолна вредност што ја нарекуваме. Таа вредност одеше и од оние 140, што велиме, па во ред, дека исконтролирана, но и до 200. Тоа е вредност која веќе хипертензивна криза и представува медицинска итност. А веднаш до нив беа лицата со една чувство на треперење во градите и неправилна срцева работа или промени во ритамот. Ние тоа го нарекуваме медицински аритмија, која може да биде од повеќе типови, но би ја издвоила тука атриалната фибрилација или предкоморното треперење, кој што најчесто оди со еден изразен замор. Тие лица не може да искачуваат скалила, дури да ги обавуваат личните потреби. И нормално, на крај, апсолутно, тоа е и заштитниот знак на кардиологијата, е она рака на градите, што значи градна болка, и тогаш веќе имаме сериозна работа пред нас, тоа е срцевиот удар или исхемичните компликации. Да, се уште спаѓаат овие болести во двете најчести причини за смртност кај популацијата и светска и кај нас во македонски рамки. Иако некогаш од кардиоваскуларни болести страда луѓето постари од 70 години, сега границите се доста спуштени. Така, нели, која е најпогодена категорија на жени и мажи? За жал, границата е сигнификантно редуцирана, вредноста е возраст на некаде околу 60 години. А дури се презентираат и лица веќе од 40-тата. Значи, навистина се фрапантни оние гледки кои ги гледаме во секој дневието. Најчесто тие се презентираат во ургентниот центар. Тоа се ургентни состојби кои со еден запис, односно електрокардиограм, веднаш побаруваат од нас да действуваме. Не се тоа лица кои доаѓаат во амбулански услови, понекогаш да, кои што ја занемариле градната болка и очекуваат тоа да помине, или очекуваат вредноста на крвниот притисок, едноставно самата по себе, како дошла, така и да си оди. Тоа мнение веќе треба полека, нели, да се менува. Затоа и, нели, вие како медиум действувате на тој начин, за на тие лица да им кажеме дека треба да станат од своите домови и да дојдат во амбулански услови. Да, ако минатото на вистина медицината не била дотолку развиена, немало толку добри полезни терапии, верувам дека денеска во овие услови во кои што и вие функционирате и сте познати пошироко не само во земјава, туку и во регионов, може да се превенира и да се одложи или да се спречи и срцевиот и мозочниот удар, така, нели? Апсолутно. Значи,
Ова што го потенциравте, навистина е денес овозможено и едноставно. Имаме многу алатки. Значи, нашиот свет не е повеќе црно-бел. Јас спаѓам во категоријата на кардиолози кои се баваат со имиџинг или специјалист по сликовни техники. Сликовните методи се ултразвучните методи кои што се безбедни, а со тоа го прикажуваме срцето и крвните садови. Оние магистрални крвни садови, едните се на вратот, кои јас ги нарекувам и моите колеги прозорецко на атеросклерозата, а потоа и срцето, кое што е еден комплексна пумпа, кое што има нели своји димензии, своја структура и своја хемодинамика. Но веќе тој свет не е црно-бел, ви велам. Го имаме во 4D приказ, го имаме во вистинско време, го прикажуваме како се движи и секој испад кој што би го забележале, тоа едноставно действуваме веднаш. Не само што детектуваме било какви промени, туку тие ги третираме и го следиме исходот од тој третман. Секоја чест. Еве да ги поздравам и колегите во режија. Телефонските линии веќе можеме да ги вклучиме. Нека бидат активни и ги очекуваме јавувањата на нашите гледачи, кои што знам дека ни се таа, токму таа целна група, речи си и да немаме гледачи помлади од 40-тина години, но сигурна сум дека сите оние, особено вие кои што сте во второто полувреме од животот, сте се соочували или може би веќе имате такви проблеми, кардиоваскуларни проблеми, кои што знаат да направат и многу поголемо нарушување на нашето општо здравје, но се поаѓа од некаква си болка чудна или може би атипична, која знае да биде краткотрајна, но знае да ни се провлекува и континуирано, да стане хронична, но ние си наоѓаме изговор од времето ми е, лошо лежев, премногу се изморив или имав конкретен стрес. Што значи игнорирањето на некоја силна градна болка? Или, еве, на ова прашање ќе одговориме веднаш после јавувањето на првиот гледач, бидејќи веќе ми јавуваат дека некој не очекува на линија. Добро утро! Ало, добро утро! Добро утро, Слободанка, повелете! Поздрав, многу сузе до тебе и до гостинката. Благодарам. Јас да ви кажам најискрено и се обрекам на докторката. Значи, имам 68 години и мене ми се случува сега последниве неколку месеци, а не знам што се случувам. Значи, да ја се борам со висок притисок, пијам една сабајле 10 на вечер, ама па сега ми паѓа докторка сабајле која ќе станам, јас и не ми е добро, ми паѓа 80 со 60, да речеме. Па после, така малку ќе ми стане поарно, значи на 110 ми е сега добро, замислете, јас има 190 некогаш. И сега тоа што го кажавте вие, тоа треперење нешто, немам треперење, него чувствувам дека како да ми се качува срцето во грло и дека јас морам да се закаслам неколку пати, значи чувствувам дека нешто како да лупа силно, па прекинува. Е сега на ЕКГ кога ќе отидам, тие нема него фаќа, тоа и викаат се тие во ред, нели срцето е окей? Нели, или да речем ако сум носила холтер, ќе кажат па баш тие 24 сата, па не се повторило тоа, сваќате, не се појавило, значи, ова инцидентно. Дали од времето, исто јас викам, сигурно од времето, може од годините, може се, ама секако ете да ви се пожелам, може ќе ми дадете некој совет. Благодарам многу, поздрав. Благодарим за јавувањето. Повелете, доктор Ивана. Значи, пред се да ја поздравам госпогијата, која што на вистина одслика една одлична слика на едно наше секојдневие и ова не е нешто кое е буквално редкост, напротив. Значи, таа прима антихипертензивна терапија од најчесто препишуваната група на лекови, кој што е сосема солидна терапија, но сепак сметам дека кај неа недостасува една едукација од аспект на тоа како да се само контролира во домашни услови. Значи, потребно е само 20 минути да ја посветиме, еден разговор во кој што ќе се објасни кога е времето терапијата да се преполови, да се испаузира, не мора и наутро и навечер да се зема. Одреден лек, кој му е ефектот и колку време трае. Така да, кај вас недостасува само една кратка едукација во ваш интерес, со кој што понатаму ќе си се само контролирате во домашни услови без да имате потешкотии. А да, времето е променливо, наскоро не очекува исклучително топло време, кое што ќе си донесе нови промени, нови моменти. Да.
Убав одговор и благодарност до гледачката која вистина толку добро ја отслика, особено дека срцето ѝ се качува во грлото. Значи, тоа се симптоми кои ги чувствуваат многу. Многу луѓе кои имаат кардиоваскуларен проблем или промена. Ајде да го чуеме и следниот гледач и следното прашање. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете. Поздрав до вас, прекрасни сте. Вакви луѓе ни требаат почесто. Јас сум 70 години. Пред едно 8-9 месеци добив едно брадихардија, со тоа што ми прескакаше срцето, споро работи, и појдов на кардиологија, ми дадоа холтерот, се установи дека навечер има повеќе прескакање, јас и преку ден ги осетјав, меѓутоа ништо конкретно, веројатно милот ми го дадоа, но читав дека ако е пулсот под 60, не смеете да ги пиете. А мене пулсот се достигнува 40, 42, до 48, значи 50. Е, сега ме прати да не тироидната жлезда, испитав на ендокринологија, на граница си, не си за лекови, пи го селено 3 месеци, па ќе видиме, ајде селенот го пием од 100 милиграми. Меѓутоа, само иницијативно зедов да пием андол стотка. До сега никакви лекови не сум пиела за ништо. И за шекерот е во ред и така. Е, сега сакам да ја прашам докторката, дали грешам што го зедов само андолот веќе 2 месеци, 3 го пијам и кога да го пијам, дали навечер, дали на бајле, од стотка и малце како да ми е малце по-добро. Но пак од време на време тоа екстрасистроите јас ги осетјам и пулсот редко некогаш кој ќе ми е по-добро, 60-65 ќе дојди, значи варира. Па, некој совет. Поздрав до докторката, успех во работата, поздрав до вас, водителке, и така сте најдобро. Благодариме. Повелете. Значи, госпоѓата е во една возраст која што, нели, сите не очекува, кога се насобираат повеќе работи. Не е само една, не постои пациент со само една диагноза, така да може да имаме повеќе заболување или коморбидитети. Процесот на старење е неминовен, така да, атеросклерозата апсолутно значи е дел од нормалното старење. Некој го има повеќе, некој помалку. Се што треба е една комплетна проценка со помош на ултразвучни техники, да видиме срцето како изгледа, да побараме која е причината за овој пад на срцевата фреквенција, но таа веќе е дадено верапамил, веројатно бидејќи ритамот не само што се намалува, туку тој се забрзува. И сакат, значи, колегите кои ја следат, да биде добро контролирана. Затоа што сите побрзи одчукувања носат со себе е одреден тромботичен ризик. Тоа се микротромботични компликации кои да, најчесто се случуваат и во мозочното стебло. Но, кај неа, бидејќи не издвоиле ништо конкретно од типот на, да го дефинираат кој е типот на аритмијата и етиологијата за ова кое се случува, побарува само едно заокружување на кардиолошките процедури и да си води еден запис за фреквенцијата, да не се плаши, значи ако базичната фреквенција е 60, во вечерните часови таа знае да се намали за повеќе од 10%. Се толерира 60, доколку одземеме 14, би требало додека спиеме да е неколку 45 од чукувања до 50. Се зависи кој ни оној базален ритам. Така да, поопсежно до исследување, да следи тироидната жлезда, кои колегите соодветно е посочила, и етиологијата, односно причината, зошто. Току. Одлично, благодарам. Во интерес на гледачите можеме да продолжиме со уште јавување. Да. Благодарам. Да. Ајде да го вклучиме и следниот гледач со следното прашање. Повелете. Дали сме на линија, дали имаме гледач? Јас добив информација од режија дека имаме, но сепак ќе исчекаме. Имаме сепак гледач. Повелете. Добро утро. Добро утро. И убав ден, поздрав. Благодарам. Јас се јавувам на 62 годишна возраст. Подлего време јавувам со висок прицок, 210, со 80, 90, 110. Сега последно време беше на некои прегледи на кардиологија у Штип, да не ја ми да пијам насабеле Валскомбо 320,
Нибел от 5 мг и кардиопирин. Навечер пием трикапин, а не умеѓувреме пием и 4 пати по едно апче от... Чекай. Ајде ги избараме апчињата. Еве, на колајца ми. Валсофлекс. Добро. Валсофлекс пием. Кога онаа вечер, притисокот ми сега иде од 130 до 150. А, не синоќе онаа вечер, кај 12 по сајата, кога не стегна нешто за шијата, безсилно лупање, шоа ти кажува. Стана, измери притисокот, беше 154, 180, а 110 откуцаја. Тука сме? Се слушаме? Да, добро. Слушаме се. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Зашто би можело да се работи, доктор Ивана? Значи, вака, ова е една пациентка која што има проблеми со крвниот притисок. Крвниот притисок сам по себе ниту значи постои, него едноставно тенденцијата е дека го променува срцето. Ова е госпоѓа која имала веќе долги години наназад покачен крвен притисок. И срцето се променивало. Очекуваме ѕидовите на срцето да се задебелени или хипертрофирани. Тоа е срцев мускул кој е способен да генерира висок крвен притисок. И денес постои конкретна диагноза за овие пациенти кои порано лутаа, да, но мене срцето ми е добро, пумпната снага беше одлична. Точно. Пумпната снага е одлична, но тоа не е ефикасна лева комора и денес се нарекува срцева слабост со презервирана ежекциона фракција, но спаѓа под капата на срцева слабост. И апсолутно оваа госпоѓа може да има промени во ритамот на кои апсолутно треба да се обрне внимание. Да. И сакам да потенцирам. Во 21. век, со оваа палета на лекови кои ја имаме, на вистина не смее да има такви вредности толку високи и таа хипертензија да е неконтролирана. Да. Значи, веднаш да си закажете кај вашиот лекар, да си барате упат и да се упатите кај кардиолог, интернист, како и да се одреди точната терапија со новите лекови. И сосема накратко, бидејќи следуваат 208.30, кои се симптомите кои што можат да навестат инфаркт на состојба или мозочен удар? Значи, пред се обрнуваме внимание на болката. Болката е наш најголем пријател. Иако велат, ах, болка, таа, хронична болка, зошто? Да, значи болката, најчесто кај мажите, таа има типична презентација и или како тупаница на раката, или се стегаат, ја чувствуваат како тежина, притисок, како плоча да имаат на градите. Како ја опишуваат? Како жарење, стегање, тежина и препотување. Тоа велиме профузна диафореза, каде што челото се оросува, телото е загрозено и се брани со тоа што ќе зголеми од куцаите, лицето е вознемирено бидејќи е исплашено за собствениот живот. Некога знае за раката да се држи како што најчесто лицата на филмовите го презентираат. Да. Но ве молам не се врзувајте за тие стереотипи. Кај диабетичарите таа е посуптилна. Може да дојде со едно нагло повраќање и еден пресек во овој во желудникот. Да. Така да обратете внимание, тоа се сигнали кои телото ви ги испраќа и нормално сите се за ваше добро. Така. Благодарам многу за овие утрински корисни совети. Верувам дека ги подсетивме сите кои одамна не биле кај своите доктори и одамна игнорираат некоја болка која не би требало да ја игнорираат. Ова утро со нас беше доктор Ивана Јовановска Христова, специјалист по кардиологија од Аџибадем Систина. Верувам дека на некоја тема која повторно ќе ги обединува кардиоваскуларните дисфункции ќе говориме во некоја следна дружба. Поздрав до целиот тим. Со задоволство ви благодарам.